Денеска сме во Кривогаштени, еден од нашите најземеделски региони, производители и на тутун, но и на компир, и на кромит, и на пиперка, и на многу други земеделски култури. Имаме прилика да го посетиме пазарот, да поразговараме со луѓето што продаваат на пазарот, но и тие што купуваат. Навистина, сите се жалат од ова пуста сиромаштија која што има зафатено нашата земја. Народот нема пари, цените се многу ниски, ниту има промет, така да не се задоволни ниту тие што продават, ниту тие што ги купуваат производите. Едно е јасно, работите мора да се променат во Македонија. Еден дел од она на која што ќе посветиме огромно време и достоинствено внимание е земјоделецот и неговиот живот. Овде во Кривогаштени треба да знаат тутунопроизводителите дека тутунските класи при откупот ќе ги симнеме на три класи од досегашните четири. Првата класа ќе биде субвенционирана со 80 денари субвенција, втората со 70 денари субвенција и третата класа ќе остане 60 денари. Целта е да мотивираме квалитетно производство, но секако и повеќе пари кај граѓаните. Директно, најважна задача на новата влада ќе биде да обезбеди пласман на земјоделските производи, да ги повикаме и отвориме можностите на секаде кај што досега не се отворени за Република Македонија и за нашите земјоделски производи. Тоа е Блискиот исток, тоа се руските пазари, бившите советски републики, сите овие земји каде што буквално постои сериозен, огромен потенцијал кој што може да абсорбира голем дел од нашето производство. Да створиме надпревар помеѓу откупувачите, кој ќе плати повеќе, тој да го купи нашето земјоделско производство. Истовремено, животот во селото мораме да го подобриме. Генерално, имаме огромен број на возрастни луѓе кои што наполниле 62, 64 години и немат пензија. Никој не се прашува што живеат тие луѓе. Ќе воведеме и социјалната пензија, за да можат овие луѓе да го истерат животот до крајот, колку господал со достоинствени примања, за да можат достоинствено да живеат. Огромен број од мерките кои што зафаќат економски дел од програмата се однесуваат конкретно на земјоделието, но она што сепак представува најважно покрај зголемените субвенции, покрај пласманот, е и намалувањето на трошоците во земјоделието. Ќе воведеме зелената нафта, ќе ги намалиме огромен дел на даноците за репроматеријалите во делот на земјоделството, ќе поттикнеме укрупнување на земјоделското земјиште, се со конечна цел да имаме по малку трошоци за земјоделското производство, а повеќе високи цени, со што ќе останат повеќе пари кај самите земјоделци. Јас верувам дека ваквите промени од човек кој што работел земјоделие, човек кој што ја знае во суштина маката на земјоделецот, дека се возможни во Република Македонија и конечно ќе покажеме дека завршува времето да нашиот земјоделец биде најсиромашен земјоделец на светот. Верувам дека има перспективи. 11-ти доаѓа. Сите опции се пред нас и верувам дека народот ќе даде огромна поддршка за сите овие промени кои што ги очекува широм целата наша земја.